Септември е месецот кога Советот на УНЕСКО во Кина ќе го одржи 45-тиот состанок и ќе одлучи дали природното и културното наследство на Охридскиот регион ќе се најде на листата на загрозано светско наследство. Има 19 препораки кои мора да се исполнат, а кои се дадени уште од времето кога Охридскиот регион е ставен на списокот на светското наследство во 1979-1980 година. Една од најважните и загрижувачки препораки се градбите покрај Охридското езеро, кои мора да исполнуваат некои основни услови. Но оваа препорака, речиси, никогаш не е исполнета. Напротив, од година во година станува се поотежната. Друга загриженост беше излевањето на отпадните води во Охридското езеро и друг штетен отпад, на што и денеска се жалат активистите и граѓаните. Во Охрид минатата година беа уништени само неколку платформи изградени на Охридското езеро, но не и градбите кои се на поблиску од 500 метри од брегот на езерото. Охриѓани се скептични за задржување на статусот на УНЕСКО, велат дека има уште многу да се сработи. Ке ги терне? Ке ги прават? Не ги терне, тука има печалка државана. Ако не се тие објекти, кај ќе уѓени? Да се тргнат овие платформи во вода, да нема загадувања, да не се они тврди градби покрај брегон. Има доста што извади сега ова нуркачка екипа што беше. Извади доста работи. На исто мислење се и активистите кои со години се занимаваат со оваа проблематика. Никола Киселинов вели дека не знаат што содржи извештајот што Министерството за култура го достави до УНЕСКО пред неколку недели. Туку вели дека на терен работите воопшто не се придвижени. Ние тој извештај како граѓански организации не го имаме видено, не знаеме што пишува во тој извештај, какви све мерки и активности се превземени. Али реално зборувајќи во пракса, ситуацијата е сосем друга. Зоран Павлов, директор на Управата за заштита на културното наследство во рамки на Министерството за култура, вели дека има подобрување, но вели дека не треба да застанеме тука со работа и да го чекаме септември и одлуката на УНЕСКО. Зачувувањето на вредностите не е заради препораките, тоа е за сите нас, за пренесувањето на наследството со сета своја исклучителност на идните генерации. Она што државата и надлежните институции согласно своите кадровски капацитети го прават, е во насока на исполнување на препораките наведени во извештаите на советодавните тела на УНЕСКО и подобрување на состојбата со наследството. Но активистите сметаат дека состојбата е влошена и не е подобрена, и речи се секоја година станува се потешка. Многу тешко. Многу тешко. Се гледа само деструкција и деградација на природното и културното наследство. Значи, ова го зборуваме со факти. Значи, од лани до година, од прошлата година до лани, во Националниот парк Галичица имаме многу диво градби, ново изградени диво градби. Зоран Павлов го потврдува фактот дека работите на терен не се на задоволително ниво. Туку вели дека препораките кои се побарани да се исполнат уште во 1980 година не можат да се исполнат за неколку години. Тој дури вели дека несовпаѓањето на законските уредби честопати е пречка за реализација или доцнење на некои активности. Генерално не можеме да кажеме дека не напредуваме. Во никој случај не смееме да заборавиме дека природното и културното наследство во Охридскиот регион е впишано на листата на светско наследство од 1979-80 година и она што е направено во периодот до 2017 година, кога се првите 19 препораки од реактивната мониторинг мисија во 2017 година, не е можно да се поправи во само неколку години. Најголемата одговорност за оваа мисија им припаѓа на градоначалниците. Актуелниот градоначалник на Охрид, Кирил Пецаков, не сакаше да ја коментира ситуацијата. Од неговиот кабинет ни рекоа дека следниве недели ќе се одржи пресконференција, на која Пецаков ќе се произнесе за медиумите.